Вчерашен гостин е Ариф Ефенди Рамандани. Зборуваме на темата Исламот, науката и муслиманите. Ефенди, кажете нешто повеќе околу методите на стекнување на наука од исламски аспект. Методите на стекнување на знаење од исламски аспект можат да се сведат во неколку методи, во неколку начини. Прва метода која можеби наизглед изгледа малку чудна. Меѓутоа тоа е курански текст. Аллах Джелешану вели во суре Бекаре, во најголемиот ајет во суре Бекаре, кој се нарекува ајетот Дейн. Ајет за долг. Аллах Джелешану вели: "Фаттакуллах ва юаллимукумуллах." Плашете се од Аллах, Аллах ќе ве научи. Имајте го на ум Аллах Джелешану. Аллах ќе ви го отвори вашиот мозок. Ќе ви го отвори вашето срце да стекнете знаење, да стекнете наука која ќе ви користи. И навистина, пошто знаењето, според зборовите на Мухамед ﷺ, el-hikme dalletul mu'min, мудроста, знаењето е изгубена ствар кај муслиманите. И каде ќе ја најдат, нека ја земат. Кога Аллах Джелешану сака, го посака еден човек, вели Мухамед ﷺ, мен юриди лау би хајрен юфаккаху фиддин. Кога Аллах Джелешану посакува добро еден човек, прави да ја разбере верата. Значи Аллах Джелешану кога посакува некого да го упати, само ќе му го отвори неговиот мозок, ќе му даде вдахновение, инспирација, мотивација, со кој човекот полека ќе засака знаењето, ќе засака книгите, ќе ги засака учените луѓе и така ќе се наоружа со знаење. И затоа прв метод го спомнувам токму свеста за Аллах Джелешану. Бидејќи Аллах Джелешану кога сака да му го блокира некој умот, човек колку да учи не може да се стави во умот. Бидејќи како што Имам Шафи, тој голем исламски научник, еден од основачи на шафискиот мезхеб, беше ученик, Имам Шафи беше ученик кај Вакија ибн ал-Џарах, тој голем научник. И вели Имам Шафи: "Шекауту иля Ваки суил хифз." Вика се пожалив кај Вакија, кај мојот учител, слабо памтам. Не можам да стекнам знаење. Фаршаден иля теркил мааси. И ме упати да ги оставам гревовите. Да не грешам. Да не правам греови со кои Аллах ќе биде незадоволен. Бидејќи ел-илм нур, бидејќи знаењето е светлина. А Аллах светлината не ја дава секому. И затоа прва метода за да стекнеме знаење, да го имаме на ум, на свест Аллах Джелешану. Да се плашиме од Аллах Джелешану, Аллах Джелешану ќе не научи. Втора метода за стекнување на знаење секако е највредна метода. Тоа се вика сухбетул улема, дружење со учените луѓе. Слушање на нивните предавања. Сакање на учените луѓе. Лукман ел-Хаким, мудриот Лукман, му советува на својот син Фаран. Вели: "Ја бунеје, џалис улема." Вели: "Седнувај и дружи се со учените луѓе." Бидејќи со учените луѓе ќе ти се оживее твоето срце. Како што земјата со помош на дождот ќе оживее, ќе даде плод. Учените луѓе, како што спомнав во оведниот дел, дека учените луѓе се звезди. Тие се патувачи. Тие се насочувачи. Тие се еден вид на брана. Како на автопат, има брани. Кој човекот не му дозволува да излезе надвор од автопатот. И учените луѓе, ако човекот се држи според учените луѓе, ги слуша нивните предавања, ќе види дека со нив може да стекне знаење. Денеска, за жал, што денеска стекнувањето на знаење е ограничено на интернет. Ние не сме против интернет. Интернет секако е корисен медиум, корисно средство. Меѓутоа, зулхаддейн, те е нож со две сечива. Ако бараш во интернет фетва за халал, може да најдеш. Ако бараш фетва за харам, може да најдеш. Затоа еден шех, познат египетски шех Мухамед ал-Хасан, вели: "Драги брача, драги студенти и студентки, ве советувам да не го земате интернет за учител. Туку само како помагач. За да стекне знаење чисто, совршено, перфектно, балансирано, мора да седнеш пред учен човек. Мора да бидеш ученик и да седнеш пред учител и учителот да го провери твоето знаење. И затоа дружењето со учени луѓе, слушањето на нивните предавања е една од најважни и најкорисни методи во денешно време. И затоа Мухамед салаллаху алейхи ва селем вели:
инне лилахи мелаике сејахун. Вика Аллах Джелешану има мелеки кои се нарекуваат сејахун, патувачи, кои шетаат по земјава и бараат место каде што има една група на луѓе кои се седнати, кои бараат наука, кои изучуваат наука. Група. Ма джелесе каумун фи бейтин мин бујути ла јетедарасуна китаб Аллах. Вели Мухамед селем, кога еден народ ќе се собере, дали било во џамија, дали било во некој друго место, да изучуваат Аллаховата книга, да бараат знаење и наука, дека над нив се спушта Аллахова милост. Во нивните срца доаѓа спокој. Мелеките ги покриваат со нивните крилја и Аллах ги спомнува кај него. Значи, знаење во друштво, знаење во кружоци, знаење пред учител. Тоа е втора метода, која е многу корисна. Трета метода за стекнување знаење е читање на книги. За жал, читањето како една уметност, преку која ми доаѓаме до знаење, за жал на тоа поле ние заостануваме многу. Денеска, речи си, многу муслимани читаат дневни вестници, гледаат секојдневно телевизија, интернет, меѓутоа колку од нив ја прочитале Аллаховата книга Куран? Колку од нив прочитале хадис? Колку од нив знаат колку Куран, колку страници имаат? Кој е прво суре, кој е последно суре? Јас ќе наводим само еден податок. Моше Дајан, тој беше министер за одбрана во Израел, потоа беше министер за надворешни работи во Израел. Моше Дајан во една конференција, на еден таен состанок, имаше направено план, нацрт, стратегија за борба на Израел против Палестина. На кој начин, кои мерки да се превземат во борба против палестинците. И додека тој ги презентираше пред публиката, пред присутните, еден стана и му рече: господине Моше Дајан, рече, отворено зборувате за стратегијата за борбата против палестинците. Зарем не се плашите дека некој ќе дојде до овие документи, ќе ги откријат муслиманите овие документи, па после ќе припремат контра удар? Што му рече Моше Дајан? Рече, не плаши се, бидејќи муслиманите не читаат. Не плаши се, бидејќи муслиманите не читаат. Жалосно, ама вистинито. Жалосно, ама вистинито. Денеска муслиманите не читаат. А иако без читање, без образување, без знаење, ниту домачинката, ниту мајката може дома да биде вистинска мајка. Ниту таткото може да биде вистински татко. Ниту учителот, ниту докторот. Без знаење, без читање. Бидејќи науката секојдневно оди напред. И секојдневно се усовршува. И ние, пример, кој завршиме факултет или која било друга школа, ако ние стоправме тука, без да читаме секојдневно, ние ќе беме многу назад. И не ќе беме со тек на времето. Секојдневно мора човекот да се образува, да се стекнува со знаење. Абдуллах ибн Масуд, еден од асхабите на Мухамед a.s. Во едно предание стои дека тој е негов збор, а во друго предание стои дека тие се зборови на Мухамед a.s. Вели: мами јомин, нема ден во кој излегува сонцето и заоѓа сонцето. Ако не научам нешто ново, тој ден не го рачунам, не го сметам од мојот живот. Каде сме ние од тоа порака? Ако еден ден денеска не научиш некоја нова информација, не научиш еден хадис, еден ајет, една корисна информација, знаење што ќе ти користи и за вера, и за живот, и за секојдневие, тој ден пегамбер алейхиссалам не го рачунал тој ден од неговиот живот. Колку денови нам ни поминале, без да прочитаме книга, без да се образуваме. А што е најсрамно, што ќе дојде време, и доаѓа време, и случај, кога ние доаѓаме во контакт со немуслимани, кои го читаат Куранот, кои го истражуваат исламот, кои се образуваат и го познаваат исламот, доктрините на исламот, куранските науки, подобро од доста наши муслимани. И затоа читањето мора да биде наша секојдневна храна, наша професија, наша умешност, наша преокупација, за да се храниме, да ја дадеме на душата. Посебно во денешно време, каде живееме во едно напнато време, време на стрес, време на економска криза, време на разни превирања, време на разни револуции, време на разни, како што гледаме се во последно време, на разни природни катастрофи.
И човекот од сите овие бранови е потиснат. Се наоѓа на стресна состојба, депресивна состојба. Човекот во што може да се смири? Што е лекот? Аллах Джелешану Куран вели: "Ела би зикри лаҳи татмаиннул кулуб." На вистина, со спомнување на Аллах Джелешану се смирува срцата. Со спомнување на Аллах Джелешану се смирува срцата. А како можеш да го спомнеш Аллах Джелешану? Најдобро кога ќе отвориш неговата книга. Оној кој го познава минатото, сегашно, следината, тоа е Аллах Джелешану. И затоа читањето е најголем извор за знаење. Меѓутоа читање со разбирање. Бидејќи Азрет Али вели: "Ел-кираа бидуни тафакур идаатул вакт." Читање без размислување е само губење на време. Ако видиме асхабите, замисли Ибн Умар, син на Азрет Омар, сура Бекаре го има учено 9 години. 9 години. Зошто? Вика, го учев за да го разберам. Не поминувавме 10 ајети, се додека не научиме овие првите 10, ги научиме, ги сватиме и ги ставиме во пракса. Па потоа преминуваме на други 10. И истовремено научиме и наука, и научиме и дело. Трето средство за стекнување на знаење е секако образовните институции. Школата, факултети, средни училишта, висши школи. Секако тие се институции од каде што се стекнува знаење и тоа треба да биде кај нас посебно вредно и честно, да ги пуштаме нашите деца да одат на високо образование, да учат, бидејќи според еден податок кој мораме да го споменеме, иако не ни е драго, дека се наведува на статистика, христијанскиот свет 90% е писмен, додека писменоста во исламскиот свет или во мнозинството каде што живеат муслимани е само 40%. Од друга страна, од 57 земји членки на Организацијата на Исламска конференција, 57 земји членки на Организацијата на Исламска конференција, вкупно овие 57 исламски земји имаат само 500 универзитети. Вкупно 500 универзитети. Америка, како една држава, Соединените Американски држави, вкупно има 5785 универзитети. Индија има 8407 универзитети. Замисли. Ние, кои ни е даден првиот збор учи, нам кои е наредено во секој животен сегмент да бидеме прожети со наука, вкупно имаме само 500 универзитети. Америка 5785, Индија 8407 универзитети. Сите овие податоци зборуваат, укажуваат, алудираат колку на тоа поле ние застануваме. Од сите 55 исламски земји, каде што во сите овие земји немаме еден универзитет или факултет за нуклеарна физика. И како можеме ние да бидеме горди муслимани, кога ние сме го занемариле првиот Божи императив? Ние сме сведоци. Кога нашите аџи доаѓаат од Аџилак и гледаш ни носат подароци, хедије, теспи, капчиња, мисваци и ред други работи. Прочитай позади, ќе видиш Made in Taiwan, Made in China, Made in England. Замисли, сеџаде што кланеме намаз е произведено во Кина. Че немаме сеџаде да произведено. Теспи што ги тргаме од намаз, Made in China. Капи што ги носиме на глава, Made in Taiwan. И како можеме ние да викаме дека сме достојни следбеници на вера ислам? Кога ние сме зависими од другите, кога ние сме само потрошувачи, а не сме произведувачи. И затоа ние се наоѓаме денеска на ваква завидна позиција,